Ентузијасти влюбеници во сопствената Струмица, тоа се наметнува како прв впечаток кога ќе се прошета Facebook профилот на Стара Струмица. Кој заборавил да се потсети, кој не знае да види како изгледала Струмица некогаш. Фотопрошетка по старите сокаци, мераклиските кафеани, зелените терени. Потсетување на старите струмичани кои оставиле белег во времето во кое живееле. Виртуелен времеплов низ градот на звездите. Сречко Гунцев и Маријан Ѕин се модерните хроничари на старата струмичка фотоисторија. Во електронскиот допис објаснуваат дека идејата да го создадат профилот Стара Струмица дошла сосема спонтано, откако на своите профили објавиле неколку стари фотографии. Од 2 јули 2010 година па наваму објавуваат низа фотографии на јавниот профил. Систематизирани во седумдесетина албуми, како архитектурата во Струмица, спортот низ времето, музиката низ времето, образованието, карневалот. Фотографиите нудат единствена можност љубопитните да ѕирнат во градските дамари кои пулсирале низ историјата. Најстарата фотографија датира од 8 јуни 1917 година, направена за време на Првата светска војна, од колекцијата на известен полковник Аспарух Коларов. На фотографијата се гледаат темелите на опожарената црква Свети Димитрија, на чие место денес е изградено основното училиште Маршал Тито. Ние сме само двајца обични струмичани што си го сакаат градот и држат на тоа дека Струмица има долга и богата градска култура. Ќе речат за себе двајцата администратори кои ги повикуваат своите сограѓани да ја истресат прашината од старите фотографии кои ги имаат по дома и доколку сакаат да ги споделат и да им ги испратат.